Бомбите на ЛЧКа беа пукани на сајтот klani.az.tk регистриран на Пацификот. Под името на порталот пишува видео за злосторствата на ДУИ и ВМРО ДПМН. Последниот објавен наслов гласи: Монструм е проект на ВМРО и ДУИ, помогнат од некои медиумски работници. Разговорите пишува дека се меѓу челници на ДУИ, бизнисмени и поранешни функционери на ВМРО ДПМН, но доцна по планневно интернет страницата klani.az повеќе не функционира, со што разговорите се недостапни. Бомбите на ЛЧКа се објавува на порталот откако Facebook му ги бришеше профилите. Тоа е постапка која што се води во делот на истражната постапка. Јас информирав и претходно дека ние преку наредбите на јавното обвинителство ги доставуваме до Facebook, до дирекцијата на Facebook. Знаете дека на основа на тоа беа затворени одредени профили на објавувањето, меѓутоа се отвараат нови. Ние постојано комуницираме. Првечно Кумановецот со псевдонимот ЛЧКа бомбите ги лиферуваше од Чикаго. Сега разговорите се префрлија подалеку, на островот Токелау, а македонските истражни органи бараат начини како да дојдат до прислушуваните разговори.